22 ноември е 326-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 39 дена. 1877 година, роден е Ади Андре, најпознат унгарски лиричар од Петефи, кој го подигна на повисок степен унгарскиот поетски јазик. Негови дела се „Нови песни“, „Крв и злато“, „Би сакал да ме сакаат“, „Кој ме виде мене“, „На чело на мртвите“. Почина во 1913 година. 1900 година, почина Артур Саливен, познат британски композитор и диригент. Тој е автор на англиската опера. Роден е на 13 мај 1840 година. 1941 година, со отварањето на така наречениот „Пат на животот“ преку замрзнатото Ладешко езеро, опколениот Ленинград ја доби единствената врска со татковината. 1963 година, почина Џон Кенеди. За претседател на Соединетите Американски Држави бил избран во 1960 година, а инаугуриран на 20 јануари 1961 година. Бил најмладиот претседател во историјата на Соединетите Американски Држави по Теодор Рузвелт. На 22 ноември 1963 година во Далас, во државата Тексас, врз него бил извршен атентат. 1994 година во Скопје е формирано Друштвото за македонско-украинско пријателство и соработка. 1972 година, претседателот на Соединетите Американски Држави, Ричард Никсон, ја укина 22 години старата забрана за патување на американските бродови и авиони во Кина. 1974 година, Генералното собрание на Обединетите нации изгласа статус набљудувач на Палестинската ослободителна организација.